што се однесува во однос на изборниот процес, како претседател на единицата можам да кажам дека процесот се одвива нормално, народот доаѓа, гласа, меѓутоа мораме да, тоа е општа забелешка од сите присутни, дека наидуваме на проблеми со УБИК, со апаратот за читање на отисоците. Во тој случај, значи, на таквите гласачи им дозволуваме да се потпишаат и отисокот да го стават во избирачкиот список. Значи, речиси не постои гласач на кој му е оневозможено правото на глас. Од друга страна, значи, се трудиме колку можеме да одржуваме ред и поради ковид мерките, значи поради болеста, но сепак народот чувствува нетрпеливост заради тоа што малку повеќе време е потребно за да помине еден гласач и со идентификација, и со читање на отисокот од прст, и тоа е. До сега колку е процентуално гласањето на оваа избирач? Па, процентуално можеме да кажеме дека е нешто помалку од 30 проценти. Нешто помалку од 30 проценти. Се очекуваме дека до 19 часот ќе успеат поголем број од гласачите да си го остварат своето право.